Ахмети постави спомен плоча на професорот Себахатин Заим. Сега починатиот Себахатин по потекло е од Штип, а има големо значење за турскиот народ, затоа што многу помогнал во развивање на образованието во Турција. Заеднички присуствувавме и бевме дел од овој симпозиум, но исто така отворивме во чест на нашиот штипенец професор доктор Себахатин Заим, кој што е од Штип, и во негова чест отворивме една спомен плоча во паркот Кртеке, кој што ќе биде само потсетник за неговото дело и за неговиот допринос. Ова е од огромно значење за соработката меѓу Чанакале и општина Штип, па ректорот на Универзитетот 18 март во Чанакале се надева на понатамошна соработка. Би сакал да истакнам дека се надевам дека нашата соработка ќе продолжи во иднина и соработката помеѓу општина Штип и Универзитетот 18 март во Чанаккале, чиј ректор сум јас, ќе продолжи понатаму и дека заедно ќе успееме да реализираме голем број проекти. Düşünüyorum. Инаку, Себахатин Заим е роден во Штип, а подоцна се преселил во Република Турција, каде имал голема улога во развојот на образованието. Во негова чест во општина Штип денес се одржа и симпозиум на кој учествуваа повеќе видни лица од Република Турција, но и од Република Македонија.